Dobar den i pozdrav od mene Silvana Pavlovska i emisijata Vo Fokus. De novive vo pečat izleze izjava na gospodino Todor Petrov, predsedatel na Македонскиот светски конгрес. Насловот на статијата е за томосите, томосите се во наводници, на фанариотите им фали само султанот и Отоманската империја, а нив повеќе ги нема и никогаш нема, ниту да ги има. Тоа е насловот на неговата изјава, која што би сакала да ја споделам со вас денеска, и таа гласи вака. Колку да начнеме од темата, се разбира ова не е се. Се вгнездија во Македонија и во црквите и во манастирите, како и во власта и во опозицијата. И добивме многу врховистички кели и дувла во светата земја Македонија. Не, нема потреба со фенер дење да ги барате, самите копечурки после дожд никнуваат, а цицаат од македонскиот народ кој довери душата да му ја чуваат. Заслужуваат ли? Има ли дефиниција за достоен? Во какофонијата кој кому може да даде томос за автокефалија, чие име од кого зависи, единствено фали султанот и Отоманската империја, кој ги нема и повеќе никогаш нема да ги има. Султанот си избрал патриарх во Цариград, откако предходниот избегал пред османлиите и во Фиренца влегол во унија со Ватикан, поради што охридскиот поглавар му фрлил анатема. Метафорички султанот ги определувал епархиите и парохиите во Отоманската империја. Е затоа со султаните заврши и ерата на грко-православните патриарси и ерата на гркоманите. Толку е и мина веков во недојдија. И доста солицитациите кој кому што треба да дава. Ниту некој има ексклузивно право од Бога, ниту некој може некому лиценца за вера во Бога да дава. Не ми треба пусулче од грчки поп за влег во црква или за вера во Бога. Иако некои кои многу брзо ги заменија македонските црковни капи со грчки, со стреа и ги размафтаа грчките црковни знамења, така било модерно велат. Моето постоење не зависи од ничие признавање, како што ничие постоење не зависи од моето признавање. Многу едноставно правило во Вселената, вели Тодор Петров. Еднаш за секогаш разберете. Томосите одамна се трајно минато свршено време. Томосите повеќе не се право на собственост. Томосите изумреа со султаните. Пробаа со калифат во Сирија, па да се префрли во Турција, ама таа желба остана пуста илузија. И немој некому од странство да му текне во Македонија да бара Ставропигијален манастир од македонските манастири за себе, да не заврши како патриархот Григорий V во 1821 година, султанот Махмуд II, заради неспособноста да го сузбие грчкото востание, го изнел од црквата Свети Ѓорги на местноста Фанар во Истанбул на 22 април 1821 година. Великден, веднаш по прославувањето на великденската литургија, и го обесил во патриархиска одежда. Висел два дена на портата на патриаршијата по наредба на султанот, пошто следел масакр на христијанското население во Цариград. Во неговото сеќавање, портата на Свети Петар, во еден период главна порта на патриаршијата, била заварена во 1821 година и останала заварена до денес. Ме почитуваш, те почитувам. Не ме почитуваш, не те почитувам. Ти мене анатема,
jaz tebe anatema. Reciprocitet i za mene, ama i za tebe. I aj so zdravje, veli Todor Petrov. Svetot nitu započnuva so Brisel i Carigrad, istorijata tamu ne završuva. Koja srpska pravoslavna crkva? Koja bugarska pravoslavna crkva? Koja carigradska patrijašija? Koja ruska pravoslavna crkva? Čest sekomu, ama samo ako ravnopravni so ravnopravnite i jednakvi so jednakvite. Vi nudi me evharistička zajednica i kanonsko jedinstvo bez promjena na imeto, dostojinstvoto i autokefalnosta. To se veke absolvirani, neotugivi i neprikosnoveni i nepromenljivi prava od dedo Noe. Od apostolskoto preemstvo na sveti od apostol Pavle, prvite crkvi vo 46. godina vo Ber, Solun i Filipi vo Makedonija, do prvata pokrstena hristijanka Lidija, makedonka od Filipi, preko Justinijana prima do Ohridskata arhijepiskopija, Ohridskata patrijašija i Makedonskata pravoslavna crkva. I ne samo pravoslavna, tuku i pravoslavna crkva, bideki prvi sme go proslavile Gospod Bog Isus Hrist vo Evropa, vo Makedonija. I neslučajno Rusite rekoa deka pismenosta i pokrstuvanje to vo Rusija doagja od Makedonija. Неслучајно Ватикан рече дека христијанството во Европа доаѓа од Македонија. Сакаш, сме пријатели и браќа. Не сакаш, не сме ништо. Секој по својот пат до рајот или пеколот, вели Тодор Петров. Македонската православна црква е поместна автокефална црква и представува дел од едната света соборна и апостолска црква. Друго службено име на Македонската православна црква е Охридска архиепископија, односно Патријаршија и Јустинијана Прима. Толку, кој како сака. Се останато е договор за евхаристичка заедница и канонско единство. Точно, под јурисдикција на Охридската архиепископија, односно Патријаршијата и Јустинијана Прима, биле и епархиите во денешна Албанија, Грција, Србија, Бугарија, Италија. Никој нема ексклузивно право над Охридската архиепископија, односно Патријаршија и Јустинијана Прима. Нели Охрид не е ниту во Албанија, ниту во Грција, ниту во Србија, ниту во Бугарија, ниту во Италија. Охрид е во државата Македонија. И затоа поглаварот со титулата архиепископ Охридски и Македонски и на Јустинијана Прима. Ајде да видиме какво алиби ќе понудат за бришење на зборот Македонски од титулата на поглаварот на Македонската православна црква. И еве и гратис. Таа црква која ќе влезе во сослужение со Македонската православна црква, признавајќи и го правното наследство на една и единствена легална и легитимна канонска наследничка на древната и славна автокефална Охридска архиепископија, односно Патријаршија и Јустинијана Прима, неизе градежна парцела без надомест за изградба на црква или манастир како подворје или црковна амбасада во Охрид, Ерусалимот на Балканот. Охрид, Ерусалимот на Балканот. Тие кај нас црква или манастир реципроцитетно ние кај нив. Започит, доста е. Која принуди Српската православна црква да инсталира паралелна епархија во државата Македонија со името Охридска архиепископија? Која, внимавајте, во основниот суд Скопје 1 Скопје беше со апликација за регистрација под името ГРКО православна Охридска архиепископија на печката Патријаршија по грчкиот рецепт
Site patriarchi Votomanskata imperia, Antiohiskata, Carigradskata, Erusamliskata i Aleksandriskata, posle okupacijata su grčki fanarioti od vremeto na britanskata kolonizacija na toj svet dobija predznak Grko pravoslavna patrijašija na Istanbulu, Grko pravoslavna patrijašija na Antiohija, Grko pravoslavna patrijašija na Jerusalim i Grko pravoslavna patrijašija na Aleksandrija, kako da se samo grčki. Druga je prikaznata deka može bi bile makedonski predastanat grčki, kako što zapadot je izmisli grčkata nacija od 1827. godina. I ne zaboravajte, Carigradskata patrijašija ne vselenska patrijašija. Carigradski od patrijah ne papa. Vo pravoslavnata crkva važi sobornosta, a ne papstvoto. Vartolomej ne je Francisco. Svetot ne je teritorija vrs koja vlast i sobstvenost ima Carigradski od papa, za da može da deli tomosi. Komu crkva, pod koje ime, so koje ustrojstvo i vo koji granici. Iako Carigradskata patrijašija na site im nabiva rogovi za nekakav izmislen etnofiletizam, tokmu etnofiletizmot vo Carigradskata patrijašija je dogma ravna na naci, fašizam i rasizam. Vo Carigradskata patrijašija ne može da stane episkop nikoj koji ne je Grk po rod, iako nema tursko državljanstvo. Za volja na visinata vo Turcija pokraj Carigradskata patrijašija postoji i Turska pravoslavna crkva so sedište vo Istanbul, koja Vartolomeji ne ja priznava. Za volja na visinata, Aleksandrijski patrijah ne je Grkot vo Aleksandrija, туку поглаварот на Копската црква. Тој е Александрискиот патријарх и папа на цела Африка, а не фанариотот насаден во Александрија од англичаните за време на британската окупација врз Египет. Стотина верници во Александрија се премалку, наспроти 16 милиони православни копти во Египет. Како што стотина православни во Истанбул се премалку наспроти 200 милиони православни во Руската православна црква, кои православието го добиле од Охрид, од Македонија, а не од фанариотите, ниту од грко-православната патриаршија во Истанбул. Патем, грк не е етнос, грк е вера. Затоа, ако прашате грчки поп што е грк, ќе ви одговори грк е тој што е крстен. А на дополнителното прашање што е тој што не е крстен, следи одговорот тој што не е крстен е турчин. Затоа што за грчката православна црква турчин е синоним за муслиман. Османлиите го донеле исламот на Балканот. Во Грција не може да примите грчко државјанство ако прво не ве покрстат и не ви ги сменат името со грчко име. Толку од лулката на демократијата, но најдоа шарлатан и инсталираа марионетска власт во државата Македонија, која спротивно на одлуките на референдумите од 8. септември 1991 година и 30. септември 2018 година го сменија името на државата Македонија и идентитетот на македонскиот народ. Таа агонија нема долго време да трае. Тој кошмар мора да престане. Тоа е времена состојба со наменска употреба. Тодор Петров вели, верувам, знаете кои најмногу зборуваат за црквите и томосите, кои креваат еуфорија деновиве, тие кои никогаш не влегле в црква за молитва, ниту се православни. Ама ете биле, измачени чеда на славната ромејска култура и духовна аристократија,
која преку Вартоломеј во окото на Вселената великиот град се уште гори со пламенот на евангелската љубов, како што знаат да кажат во братствата и сестринствата на игуменот Партенији. Овие и ваквите ја бакнуваат светата десница на Вартоломеј, просеќи го неговиот благослов и ставајќи го мандатот на располагање за соработка и помош во решавањето на нашето долгогодишно црковно прашање. Која пародија? Ха-ха-ха-ха! Затоа и коментаров во Козерија. Честитката од Калето се уште ја чекаме, вели Тодор Петров. Во Украина први честита. Да живее Вартоломеј, западната инсталација против руското влијание во светот. Кога би можеле, посетете ја железната црква Свети Стефан до Фанарот во Истанбул, изградена од македонците православни, бегајќи од грците, им ја присвоила бугарската православна црква, а во неа денес верници се само македонци од егејскиот дел на Македонија. Никогаш северна, само Македонија вечна, од исконот до бескрајот. Амин. Пишува господинот Тодор Петров, председател на Македонскиот светски конгрес. Му благодариме за таа изјава. Се слушаме следниот пат. Од мене Силвана Павловска.